Ако имаме овој состанок тука со југоисточниот регион, во Струмица како центар на овој регионален плански центар, за да ги дефинираме активностите за акцијата за отпад која се случува на 6 октомври. Акцијата за отпад се случува во сабота и општините конкретно може, значи сега ги дефинираме кои активности они ќе ги превземат во согласно со акцијата. Покрај акцијата за чистење, што е главен, што е главна одговорност на општините и на јавните предпријатија, општините може значи да изберат и други активности на за да се вклучат во таа акција. Тие активности значи вклучуваат ослободување старата хартија, значи покрај идење на отпадните локации што општините ќе дефинираат чистење, можат граѓаните, учениците во старата хартија да се слободат во училишните дворови, значи во основните училишта кои што ќе служат како соберни пунктови на стара хартија. И потоа во зависност од капацитетите на општините исто така значи може да договора да има собирен пункт каде што граѓаните би го ставале својот отпад. Значи тоа е да речеме нешто ретроактивно. Значи наместо граѓаните додат ја чистат, граѓаните си го земаат својот домашен отпад и го носат на одредено место. Во однос, значи тоа е во категоријата на акција. Во категоријата на едукација, значи секоја општина и училиште може да се организира предавање, лекција, работилница или игра на тема отпад со материјали и презентации што се достапни на нашата веб страна. Значи нашата веб страна www.aidemakedonia.mk служи како сервис за информации, материјали, инструкции, насоки и за поврзување. Значи многу е важно да секоја општина, секој училиште и секоја неформална група, невладена организација што ќе се приклучи да регистрира активност за да можеме ние да видиме во таа општина како вид на активности и колку активности се случуваат, за да можеме да ги информираме и да ги поврземе граѓаните кои сакаат да се приклучат на тие акции. Исто така им препорачуваме на општините, на самите општини да ги стават тие информации на нивната веб страна, за едноставно граѓаните да можат окей да знаат во оваа општина случува тоа и тоа, јас би можел да пронесам ваков или на таков начин. Значи нашата веб страна служи како еден сервис за сите. Значи сега сме институционално имаме состаноци со општините, со националните и локални власти, но тука ние како представници на граѓанскиот сектор ги повикуваме и нашата мрежа на невладени организации, на неформални групи што би организирале акции за чистење, едукација или било што со цел развивање на свеста и едукација кај населението за намалување на отпадот што го правиме и секако одредена количина да се отстрани што е на дивите депонии на отпадните локации да се згрижи во општинските депонии. Така и пред да се започне официјална состанокот со општината кои се други веќе отворени јавно декларирани страни кои што се расположени за започнување на акцијата. Па во акцијата сега збориме, ако збориме локална самоуправа, веќе над 50 општини во Република Македонија се приклучија на оваа акција. Значи ние имаме состанци со Полошкиот регион, со Североисточниот регион, со Вардарскиот и значи денеска сме тука и заедно со другата екипа во другите региони. Значи локалните самоуправи ја гледаат оваа можност за вклучување, бидејќи поврзан со отпад, поврзана е со промоција и вклучување на граѓани. Од националните институции, значи Министерството за животна средина се јавува како главна институција од страна на државата која што е одговорна за оваа акција. Значи ова е акција во партнерство со Министерството за животна средина. Има формирано и координативно тело кое што Министерството за образование е вклучено, кое што ни помогна доста, Центарот за управување со кризи, Дирекцијата за заштита и спасување, како подрачни единици и домакини на овие состаноци што се случуваат. Значи тоа се од националните и од локалните власти. Имаме поддршка во однос од приватниот сектор, тука е Пакомак, како Друштво за управување со отпад отпакување. Тука е регионалниот центар за животна средина. Регионалниот центар за животна средина ги дава оние материјали за едукација. Значи зелениот пакет јуниор кој се користи во училиштата служи како основа за работилниците, игрите и предавањата што наставниците би ги правиле со нивните ученици. Значи Пакомак, Рец, Екопак и исто така Медија Принт Македонија, значи не смеам да ги заборавам, тоа се нашите партнери во однос на Дневник, Утрински Вест, каде што не промовираат и ги промовираат овие акции кај граѓаните. Значи, прилика тие се тие кои што не поддржуваат соработување. Отпадот ќе биде соберан да претпоставуваме во сабота и покрај здрава еколошка средина, дали има некоја цел со што ќе се случува со тоа? Во смисла дел што ќе се рециклира и слично. Така да, значи тој материјал што имаме капацитет да го рециклираме, да речеме хартијата и пластиката конкретно, значи тој ќе биде рециклиран и превземен од тие постапувачи што
справуваат со таков вид на отпад. За другиот вид на отпад останува на општинска депонија, во секој случај ова е прва фаза. Зборам на управување во отпадот, особено кај развивање на свест и за селекција и колку е тоа важно. Втората фаза више доаѓа, значи е преработката на тој отпад каде што немаме капацитет за тоа да го направиме во моментот. Во секој случај хартијата и пластиката ќе се рециклира, ќе се реупотреби, другиот вид на отпад ќе заврши на општинските депонија. И како мотото на акцијата е до Македонија? Активирај се, не биди отпад.